Две девојки од Вардар Јуниор се позади мене. Девојки, извинете што ви вртам грб. Маја и Марија, девојките кои што сте стандардни првотимки на Вардар Јуниор. Денеска дојдовме во спортскиот центар Јане Сандански да си разговараме малку околу подготвителниот период на ракометарките. Тренирате напорно периодов или малце порелаксирано? Па, почнати сме од 15 јули. Веќе тренираме, се спремаме за следнава сезона. Официјален почеток ни е на 15 август и 18 август припреми. Сезоната ни заврши на 29 мај. Од 29 мај до 15 јули имавме задолжителен одмор, без никаков тренер, без никакви тренинзи, без никакви обврски. Од 15 мај ни почна период од Марија Лојаница, фитнес тренерот, што ни даде програма за да работиме у теретана, кај што идевме секоја девојка посебно. Во денот, секој ден имавме теретана и одевме секоја девојка кој период од денот сака тој. Работевме месец, у понеделник не завршува тој месец со тренинзи и од понеделник више почнуваме у сала со тренери, со све. Што најмногу сакате да правите во теретана кога одите? Кога работите вежби за раце, за нозе, за грб? Највеќе за нозе. За раце не сакам. Не? Не. Добро, Маја, тоа е твое мислење, а Марија? Мене омилени вежби ми се за стомак и за раце. За стомак и за раце, стомачни да те терам сега да покажуваш или раце? Не. Ништо, ништо, следен пат во кратки маички. Како ви се одвиваат сега тренинзите тука во теретана? Напорни ви се, сакате да ги работите, не сакате да ги работите, бидејќи ви претстои една навистина интензивна сезона, периодов се, нели, што следи, со оглед на тоа дека Вардар Јуниор повторно ќе се натпреварува во Челинџ Купот. Ајде прво малце за тренинзите, па после ќе зборуваме за Челинџ Купот. Па, нормално дека сакаме да ги работиме. Ова е само активација на секој мускул за кога ќе почнеме официјално со тренинзи, да немаме воспаление и да не ни биде тешко. Маја, за Челинџ Купот оваа година играте со една екипа од Бугарија што доаѓа. Ја посакувавте ли вака потајно таа екипа, бидејќи јас колку што знам и сум запознаена, бугарскиот ракомет не е кој знае колку развиен, така? Да, не е кој знае колку развиен, но во секој случај нема ни една утакмица да влеземе потценувачки, во секоја утакмица ќе го дадеме максимумот. Првата утакмица со Свиленград ја играме тука на 12 и 13 ноември, другата се игра на гости кај нив на 19 и 20 ноември, една недела покасно. Гледам дека физички ќе бидат подготвени за 15 август, така, кога ви почнуваат подготовките, а психички дали сте подготвени, бидејќи не е само работа раце и нозе, туку и умот. Додека не почнавме со теретана, не бевме, ама откако почнавме со теретана, првата недела ни беше влагање во ритам, втората малце потешка, па третата и четвртата више ни е најнапорна. И се спремаш и така психички. И мислам дека сме спремни. Сега ќе ве оставам тука да си вежбате тоа Лојаница што ви дала како работна задача за денес. Нема да ви сметаме, ама ние повторно ќе се гледаме во Вардар ТВ, никако една без друга, важи? Никако. Да, се гледаме. Не се делиме. Така е. Чао. Чао.